Почитувани, Бисера Антоанета со патниот налог до сметководството во Министерството за култура ги доставила и сметките кои ги покрила со народни пари. Од истите може да се види дека со буџетски пари платјала чорапи, хулахопки, куфери, мечиња. Ова е сметката за купен куфер Samsonite Crossover 9,7 од 59 фунти. Оваа сметка е доставена лично од Бисера Антоанета до сметководството во Министерство за култура. А ова кое што се гледа е незиниот подпис на истата. Бисера Антоанета куферите ги купила на 26.10.2023 и тоа се гледа од оваа сметка каде како купувач е запишана таа. И на која истата се подпишала кога ја однела во Министерството за култура за да ги правда потрошените пари. Одиме со следната сметка. Од 219 фунти и поголемиот куфер Samsonite Upscale Spinner. И на оваа сметка се гледа дека Бисера Антоанета е купувачот и на оваа сметка се гледа дека шопингот го правела на 26.10.2023. Само да нотираме дека Антоанета се правда со некакви изводи од платјање од 25-ти, тоа ест ден предходно. Чиви се сметките од 25-ти воопшто не ни интересира. Тема на интерес е тоа што Бисера Антоанета однела во Министерството за култура со цел правдање на потрошените средства, а тоа се овие сметки со нејзин подпис. Одиме понатаму. Ова е сметката од Gift Galore London од 89 фунти, од каде Бисера Антоанета си купила плишано мече Paddington Bear и фудбалска топка City Football. Бисера Антоанета, налагите и се кратке нозете. Народот може да ги види сметките од твоето трошење со негови пари. Сметките кои потоа си ги однела во Министерството за култура со цел правдање на потрошеното. Имај трпение, Антоанета. Ова е само почеток. Утре продолжуваме со уште поскандалозни случаи од твоето раскалашено и раскошно живење со државни средства и ресурси.